Ова издание на Студио 10 ќе го заокружиме со најавата на ексклузивното интервју со Горан Пандев или Гранде Пандев, како го познава светот. Интервјуто на Пандев, споменав и во најавата, повеќе од сигурно е дека ќе предизвика силни реакции. Ова е жестоко интервју на нашиот капитен против челниците во Фудбалската федерација во Македонија. Истовремено Пандев за телевизија 24 најавува дека по Европското првенство во фудбал ќе ги закачи копачките. Заминува во пензија, но останува во Дженова. Што се случувало пред клучните дуели со Косово и Грузија? Зошто Пандев тврди дека некои од водството во ФФМ не биле срекни Македонија да обезбеди пласман на Европското првенство? Зошто се тактизираше до последен момент со продолжувањето на договорот на селекторот Ангеловски? Сите овие одговори ќе ги слушнете од капитенот на нашата најдобра репрезентација Горан Пандев, со кога разговаравме на Скајп директно од Женова, со што го заокружуваме и ова издание на Студио 10. Од мене довидување. Во Студио 10, директно од Дженова, разговараме со капитенот на македонската фудбалска репрезентација, Горан Пандев. Добре дојдовте во Студио 10. Ви благодарам на поканата и голем поздрав да сите гледачи. Како си, Горан? Како е во Дженова? Па добро, супер. Добро е, тренираме, фамилијата е одлична. Со овој вирусот сега пак малку стана, бројот се накачи во Италија и работите малку не идат како што треба, али така се навикнавме веќе и немаме никакви проблеми. Исто и во Македонија, кога е во прашање коронавирусот, она што сакам да те прашам, кога веќе сме овде кај Дженова, не те видовме на последниот дуел, слушнавме некаква повреда, за што точно станува збор, нешто сериозна или... Не е сериозна повредата, да не настапив на последниот натпревар против Рома. На последниот тренинг осетив малку болки во задната ложа и не сакав да ризикувам, затоа што имаме многу поважни надпревари и денес почнав со тренинг и мислам дека за следните надпревари ќе биде се окей. Дадовте гол, во неколку наврати изминативе кола придонесувате и тоа како за обстанок во серија А кога е прашање Дженова, и она што е интересно што вашиот тренер вели дека ако планирате да заминете по Дженова, дека тој ќе ве врати и дека ќе ве истепа. Сега се обидам да карикирам. Покажува само колку сте значајни за тимот на Дженова. Па да, овде сите во клубот и тренерот и соиграчите стварно имат голема почит према мене, ме поштуваат. Го знаат мојот квалитет и што можам да дадам за овој клуб. Со Балардини имам стварно еден добар однос, може да кажем и другарски, и секој ден ми збори: Горан, не треба да се откажеш, треба да играш, бидејќи стварно играш во физичка подготвеност си добар, играш добро и стварно ќе биде жално да се откажеш, али мојот став е, како што кажав и претходно, дека после Европско првенство мислам дека ќе идам во фудбалска пензија. Доста е толку. Ова е дефинитивно дека по Европско првенство Пандев оди во пензија? Такви ми се плановите, не само на мене и на мојата фамилија. Разговарав и со мојата жена и мислам дека најдобро ќе биде така да ја завршам мојата кариера со едно големо надпреварување како што е Европското првенство со нашата фудбалска репрезентација. Да, тоа дефинитивно ќе говориме и за Европското првенство и за оние твои, ако можам така да кажам, написи кои што ги имаше на социјалните мрежи, особено на Инстаграм кон Фудбалската федерација на Македонија, но сакав уште малку да се задржам на овој дел, бидејќи со последните твои настапи практично сите коментираа дека Пандев, Ибрахимовиќ и уште еден од постарата генерација покажуваат дека фудбалот нема граници и дека сте како имаше коментар како старо вино, колку постаро толку подобро. Па добро, сигурно дека овие зборови и комплименти годат на секој, бидејќи да играш на едно високо ниво во една од 5 најдобри лиги во Европа не е едноставно, али јас секој ден се трудам да
тренирам, да давам 100% од мене, бидејќи сигурно ако на тренингот не се осеќаш добро, ако не си спремен 100%, не можеш да пружиш некои такви игри. Сигурно годините се само бројка, али не е едноставно да останеш во форма. Сигурно овде има многу и исхраната, професионалноста, мирниот живот, сигурно да стигнем до овој што го направи овој на 38 години да играм на вакво ниво, сигурно не заслужна и мојата фамилија, бидејќи ми дава спокојство, ми дава подршка и се понатаму многу поедноставно. Ќе направиме увертира за оно што се нарекува македонски фудбал. Кога гледаме фудбал од врвна класа, дали е тоа серија или шпанска лига или премиер лига или лига шампиони, и велиме некако нема дух во фудбалот без публика, како да гледаме македонско фудбалско првенство. Па добро каже. На ова ниво без публика да играш на 38 години на ова ниво, сигурно дека и не е едноставно, бидејќи си играл повеќе од 15-20 години играм професионален фудбал. Да играш со публика е нешто друго. Сигурно мотивациите се многу поголеми, али сега ова после една година што играме без публика, сигурно не е едноставно, бидејќи знаеме сите фудбалот се игра без публика и треба мотивација, али едноставно се навикнавме, најдовме во себе еден, како да кажем, мотивација внатре во нас и не е едноставно, сигурно фудбалот се игра за публика, али се навикнавме и знаеме сега исто да се понашаме. Знаеме дека кога почнеш да збориш внатре, сега се слуша се, и кога ти гледаш дома на телевизија, ако почнеме внатре да лудуваме, и мислам дека се слуша и треба и на ова размислуваш, не се концентрира 100% само на фудбал, треба да размислуваш и на други работи. Ќе успеели Горан Пандев и Дженова да се спасат и оваа сезона, да останат во серија, некако избегнавте од тоа дно, меѓутоа разликата е тука, некаде уште ништо не е сигурно. Сигурно со доаѓањето на Балардини резултатите на екипата се во нагорна линија. На последните напревари освоивме многу бодови, бидејќи знаевме пред 40-45 дена кај бевме последни со 7 бода. Сега имаме 27 бода, сигурно дека овде не е завршено, не очекуваат сега пред паузата за репрезентација два многу важни надпревари против Удинезе и Парма. И мислам, ако од овие надпревари освоиме 4 бода, мислам дека обстанокот веќе ќе биде 90-95% обезбеден, али мислам дека оваа екипа има квалитет да го сочува прволигашкиот статус. Така. Ајде да одиме на она што е македонски фудбал или прво со нашата најдобра фудбалска репрезентација. Како капитен ве прашувам, зошто толку долго време се калкулираше или се чекаше за дали Игор Ангеловски ќе биде селектор? Дали се кроеше некаква политика или? Па сигурно дека се кроеше некаква политика. Сега да бидам искрен и отворен, се крое повеќе време политика околу репрезентацијата, околу Игор Ангеловски, околу Горан Пандев и околу нашата репрезентација. Некои луѓе, председателот и некои околу него сака да ја растурат веќе повеќе време, повеќе од 2 години сака да ја растурат атмосферата во нашата репрезентација. Знаеме дека квалификациите ги одигравме одлично, за прв пат во нашата историја бевме трети, а председателот се едини се дрзна да го мени селекторот за најважните надпревари за нас против Косово и против Грузија. Па човекот едноставно пред Косово ни не дојде да не поздрави, да ни посака среќа. За понатаму нема што да збориме за него. Ти кажав, Метин и некој околу него, овој што се управен одбор. Не ги ни познавам, мислам лично не ги ни познавам, само ги гледам кога доаѓаат на патување. Дека сакаат роват околу мрме, околу репрезентацијата. Сигурно некој почнувајќи од селекторот, од председателот не се срекне што нашата репрезентација избори и учествува на едно големо надпреварување.
Па јас не знам дали постои човек кој што не е среќен што нашата репрезентација се пласираше на европското првенство, меѓутоа еве вие велите дека од поодамна тлеат. Па јас ти кажувам и ти гарантирам дека човекот не е среќен, затоа што човек што после надпреварот со Израел, кога завршивме трети, дојде и се дрзна да каже дека сака да го смени селекторот, мислам дека тоа нема никакви фудбалски, како да кажем, фудбалски правила. Тоа е едноставно само лични интереси и се гледа не само околу репрезентацијата, околу цел македонски фудбал. Кое му беше образложението за да го смени селекторот Ангеловски? Па не знам, го видов после надпреварот, мислам дека со Израел требаше ја да се заминам за Италија. Човекот дојде са бајлето во хотел, го видов и ми кажа: Горан, сакам да разговараме. Сакам селекторот Игор Ангеловски да го смениме, да си иде. Ова ситуација, знаеш, ја кажав, председател, вие сте председател, вие одлучувате. Јас сум само фудбалер и капитен на ова репрезентација. Мислам дека не е моментот да го правите тоа, али он мислам дека после немаше сили да го направи, бидејќи знаеме цела македонска јавност дека стои позади селекторот, останало цела македонска јавност стои позади резултатите на нашата репрезентација. Бидејќи знаевме пред 5 години кај бевме, како не третира и публика, што стварно заслужуваме. Јас сум фудбалер и тоа нема никакви проблеми кога резултатите се катастрофални, кога играме лошо. Прифаќам секаква одговорност, али мислам дека не беше момент да се збори за ова. Требаше да се спремаме само со ладни глави за Косово. Али еве, работеа некои луѓе против репрезентација, али на крај не успеа тоа што ни го замислуваа, ние направивме еден успех што сме горди. Верувајте дека нас не имаше околу 25 со доктори, масери, се 30 луѓе, мислам дека посрекни луѓе не сум видел. Околу нас мислам дека правеа финта дека се срекни, а да ви кажам наискрено, во лицето не и се гледа, бидејќи ја знам дека ти стварно си среќен, бидејќи се пласираме на големо надпреварување, немаш никаква корист. Па видовме ние со премии. Па некои играчи играат толку години во репрезентација, не зема премија, луѓето си ни срам ни образ си поделија, што на мене најмногу ме погоди стварно. И нема веќе ни желба ни тоа да зборам за тоа. Стварно е, кога видов, не верував, едноставно не верував дека они стварно си поделиле премија. Ја тоа зборам овде со мои колеги, со некои од управата на Дженова и не ме сваќаат озбилно, значи. Не ме сваќаат озбилно дека тоа не е можно, викам дека во нашата Македонија дека се е можно. И додека зборувате за тоа за пласман на европско првенство, овака морници ме лазат по целото тело практично. Затоа што цела нација е горда. Но јас се обидувам да сватам зошто тоа председателот на Фудбалската федерација на Македонија, на пример, се обидуваше да прави таква калкулација, особено пред значајни надпревари. Ајде да не обвинат сега, да ја тркнеме, ако сакате, и политиката настрана, меѓутоа беше специфичен дуелот со Косово, уште повеќе со Грузија, уште повеќе што тој со Косово се одложуваше. Затоа прашам колку имаше политика во целото ова и која е целта на председателот да Македонија не оди на големо надпреварување? Дали има политика или нема политика, јас не сакам да навлегувам политика, бидејќи не сум компетентен, не разбирам ништо политика, али знам дека овие луѓе се луѓе веќе долги години во фудбалската репрезентација. Овие луѓе што патуваат со нас се повеќе од 15 години, бидејќи Горан игра 20 години фудбал во репрезентација и ги гледа стално истите луѓе. Не знам овие луѓе што се направиле за македонскиот фудбал. Не знам, стварно едно нешто не знам што се направиле. Дали се направиле како да ти кажам, да е подигната атмосферата, па они доаѓаат во авион само да се шетат, само да искритикуваат, да се радуваат кога ќе изгубиме, па овие не играат ништо, овие така, оние вака. Види, наискрено да ви кажам, пред Косово очекував, стварно, како капитен, очекував председателот барем да дојде во хотел. Знаеме сите за какво такмица се работи.
барем да не поздрави, да ни посака среќа. Али, да ти кажем најискрено, од човек што никој пат не е бил, што нема никаква фудбалска идеја, нема ништо, не ми беше ни чудно што тоа не го направи. И после над преворот, стварно сите го чекавме да дојде да ни честита победа. Ако верувате дека човекот не влезе во совлекувална да ни честита победа, нема да верувате. Али така се поставени работите кај нас во фудбалската федерација и ништо не начуди. Ние изградивме една фамилија, 5 години се боревме сами, сигурно дека и условите ни беа феноменални, али знаеме дека луѓето овие пари не ги дават од свој џеп и мислам дека ова генерација заслужи да ги има најдобрите услови во нашата репрезентација. И тоа како заслужи да ги има најдобрите услови, уште повеќе што оваа генерација на фудбалери практично меѓу другото ја спои Игор Ангеловски, селекторот, тоа што Горан Пандев беше повлечен од репрезентацијата, па Игор Ангеловски дојде и ве замоли вратете се, ви го објасни концептот. И мислам дека тоа беше и неговото ветување дека ако за 5 години не успееме да се пласираме од сега на едно големо надпреварување, како што е во случајот Европското првенство, па макар тоа било и преку Лига нации, тогаш јас сам ќе си заменам или сменете ме. Она што знаме дека и што се гледа практично, дека вие функционирате како семејство, дека нема овде поделба на македонци, албанци, турци, роми. Да, и сега чуди зашто раководството, кои се интересите, кои се побудите, нема се обидувам да влезам во мотивите на ова што се да ти кажем, Мишко, може да ти кажем наискрено, дека од 80-90% од репрезентативците не ни знаат кој е председател на федерација, кој е подпредседател на федерација, кои се овие луѓе што доаѓаат што патуваат со нас. Да ти кажем наискрено, овие се антифудбал луѓе. И сега да ти кажем, да очекуваме нешто од нив, не, ние направивме нешто што не знам дали на некоја друга генерација ќе успе да го направи тоа што го направивме ние. Бидејќи, како што кажа ти, од кај почнавме, мрме направи една фамилија, бидејќи никој пат нема поделби кај нас. Види, јас со Адеми, со Алиевски, со Екзон, со овие сум со Барди. Со Барди, па скоро секој ден се слушам, сум како брат. Повеќе отколку со некои други наши мои колеги. И мислам дека на мрме тоа што му го правеа, што после квалификациите не му даваа договор и сега што му дадоа 6 месеци договор, мислам дека ова е најголемиот прав на македонскиот фудбал. Али знаеме како функционираат работите кај нас и нема никој проблем, само да не навлагат дека сега ни почнуваат нови квалификации и мислам дека ова генерација може да направи уште поголеми резултати. Да, почнуваат нови квалификации, гледам дека и од младата репрезентација веќе имаме добри репрезентативци кои што играат по силни лиги, како пример ќе го земам Чурлинов, Пети и Елмас кој што веќе е дел од и стандарден во репрезентацијата, меѓутоа и од оние помладите категории веќе доаѓаат нови генерации во смисла на тоа што сакам да кажам дека правиме веќе еден комодно може Пандев и од страна веќе да го ослободува, ако можам така да кажам, местото кога веќе сте решен да се пензионирате. Имаме, мислам дека млади таленти кои што заслужуваат да бидат дел од репрезентацијата. Така има стварно млади, перспективни и квалитетни играчи што играат во добри европски клубови. И мислам дека они се иднината на нашиот македонски фудбал. Но вашето искуство е непроценливо, тоа е дефинитивно. Вие вашиот сон го остваривте. Вие ќе играте на едно големо европско надпреварување, само чувајте се до тогаш. Нормално никој ништо не знае што способа коронава, што се може да се случи, меѓутоа ние се подготвуваме како да ќе си се одржи европското првенство, бидејќи нема одложување практично, барем нема такви најави, иако бројките се големи, и останува уште да видиме дали ќе има публика, како што планираа да се дозволи одреден број на публика. Играме во Букурешт, но пред европското првенство веројатно Пандев ќе следуваат уште неколку, како да кажам, апели. Можеби и ова твое интервју не можеби туку сигурно ќе предизвика лавина од реакции, затоа што вие веќе практично и директно отварате фронт со претседателот на фудбалската федерација се едини. На нашиот претседател ја само
Ја кажувам вистината, бидејќи некои работи едноставно ме болат, бидејќи имам доле сакам да помогнам на македонскиот фудбал, али некои луѓе тоа не сакат да го прифатат, тоа ми пречи дефинитивно. Да, имавме ние случувања и пред вашите јавувања и беше симптоматичен тој дуел на Академија Пандев со работнички на снег, а потоа се одложија сите и тогаш мислам дека се прелија чашата, па вие изреагиравте како што изреагиравте на социјалните мрежи, конкретно на Инстаграм. Па добро, ако почнеме да зборуваме за македонската лига, треба да напишеме една книга. Да, мислам дека сигурно треба да дека, почнеме отворено да зборуваме, бидејќи тие се фалат, веќе ставаат ваму трибина, таму трибина, а македонскиот фудбал, барем гледаме освен Вардар што играше Лига Европа. Па добро, со градежни фирми најлесно може да се договориш, знаеш како функционира кај нас. Да, луѓе треба да направат терени. Они се свесни ли кај играт нашите екипи, нашите играчи? На какви терени играт? Какви трибини ние правиме трибини, како што каже ти, нема никој на трибините. Да, луѓе треба да направат терени. Квалитетот треба да играт овие играчи, овие млади треба да играт на квалитетен терен, треба да имат требна подлога како што треба да играта да има ритм. Ние правиме трибини за некои си други работи. Треба терени. Видете нашите терени какви се што играт овие прволигашки екипи. Ако правиме ние трибини за некои други работи, се обидувам да читам меѓу редови. Да, они знаат зашто станува збор. Ве разбирам и јас, меѓутоа Па и сигурно и гледачите, да. Тоа се пари од УЕФА. Мислите дека Европската куќа на фудбалот би одмолчила вакво нешто? Па не знам Европската куќа на фудбалот колку е запознаена со моменталните ситуации во нашата федерација, бидејќи знаеме дека и УЕФА дека ги држи овие федерации за гласови и дава одреден број на средства и вие треба да гласате за Горан, за Мишко, кои се кандидати, треба да ти кажеме ние за кој да гласаме и готово. Ќе ти дадеме 10 до 15 милиони евра и ти треба да гласаш за Мишко. Па Мишко, треба некој нашата лига некој да направи проект, некој да најде спонзор. Не може Горан и овие другите газди тамо на Шкендија, сега да не ги по имења не ги ни познавам. И па тие се Шкендија, беше Борец Точан Јушев, Горан Пандев, толку се тројца. Може нашите екипи да ги дават на телевизија, знаеме какво е македонското првенство, аматерско. Не може да ги дават на телевизија да не ти платат ни едно евро. Не знам, тоа го има само во нашата федерација и не знам и какви договори они потпишуваат и што потпишуваат. Бидејќи да не дават Академија Пандев на телевизија и да ни кажат дека треба да играме на снег, дека на замрзнат терен да играме, дека треба македонска телевизија или не знам која друга телевизија. Мислам дека е Арена. Или Арена, да, не знам, дека треба да се одигра, да пренесува. Добро бе луѓе, овие телевизии ни дадат по колку? По 2-3 милиона евро годишно ни дават, дека морат играчите да си скршат нога на замрзнати терени. И делегатот да кажува дека има услови. Ајде, молим, дали не... Сега излезе вака темата за македонскиот фудбал, како што ти кажев, може да збориме, да ти напишам книга за нашите луѓе. Бидејќи има луѓе што командуваат со нашиот фудбал, со македонската лига. Бидејќи се знае кои излагат во Европа, кои испаѓат, кои ќе играт бараш. Да не навлагуваме многу и со имиња, али и тоа ќе излезе. Знаат за кои луѓе зборам. Што се играт 3 за 3, па да треба да играт овие бараш, треба овие да играт во Европа. Али со имиња друг пат. Ова е поприлично сериозно и мислам дека можеби не сега, но време е да се отворат картите во македонскиот фудбал. Па ако сакате и за затворени врати и за да се види кој што е, ми остана во мисла една ваша реченица, не може ниту Панчев, ниту Најдовски, ниту Пандев да не чинат, а се друго да чини, што е малку несвојствено. Ако гледаме кој се е во светот, особено земете Хрватска, земете Србија, земете една Црна Гора, без разлика што не е на првенство, меѓутоа се тоа големи играчишта. Па ја не кажав дека бивши фудбалер или голем фудбалер што има голема кариера дека може да биде добар председател. Не, јас не навлегувам дека треба да биде Панчев или Пандев или Шакири или Митко Стојковски или Седловски да бидат или Новевски да бидат председатели на федерација.
Јас сакам да има некој проект, да знаеме зошто улагаме пари во македонскиот фудбал. Да знаеме зошто имаме екипи, да биде регуларно, да имаме регуларно судење. Не може да се знае пред 10 дена дека на Академија Пандев со Ѓорче Петров ќе суди Мишко. Молим те. Не може да се знае дека Академија Пандев со Борец ќе му суди Горан Пандев. Па така, тоа е така функционира нашиот фудбал. И некој си ќути и ништо не збори. Зошто? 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 Па треба да го питаме претседателот. Сега е он претседател. Така е веќе со години кај нас. Не е само кај Мети, така и со години. Али сега он е, гледам дека и уште 4 години пак ќе биде претседател. Зошто човекот, например, се бориме клубовите да имат луѓе во федерација и да го избереме Мети. Па и јас да сум прав и да биде како што треба, нема проблем. Ја ќе дадам клубовите да изберат претседател. И ја гледам дека нема друг кандидат за претседател кај нас во федерација или има, не гледам некој друго име. Само Мети, мислам дека треба Мети да ги повика сите клубови луѓе, јас сум претседател, треба да гласате за мене, ќе направам така и така, ќе направам вие како што ќе кажете да биде лигата, ако ви одговара. Али нема го тоа е само лични интереси, кај нас е премија. Дај Боже се пласираме на светско првенство, може ќе имат уште поголема премија од тоа што зеда и така си идат работите. Ние некако ова изгледа и насмеаме ги тоа за жалење работата, ако е летото и доста е толку. Излегува и во јавноста тие суми за делење на премии на членови на управниот одбор, на кој што како земал, па дури кажем наискрено дека уште не верувам дека тоа го направи. Кога зборувавте за ова договори, мислам дека Фудбалската федерација има некаков договор со дали сега со спортските, не знам дали со МТВ или со Арена, меѓутоа имаат некаков договор каде што Арена исплаќа за телевизиски права, но колку добивате вие, како не вие котизација, ние окина котизацијата. 10-12.000 евра плаќавме да играме македонско првенство. Знаеш дека македонското првенство кошта, мора да си платиш прво котизација. Сега најдува телевизиски права, па ги окина, мислам, котизацијата за да не дават на телевизија. Работнички и Шкендија, Вардар ги дават 15 до 20 пати на телевизија за 10.000 евра, 12. Тоа не знам колку месеци не се земали играчи доле плата. Не само во академија и во другите екипи. Тоа не знам. Аз говориме за професионален фудбал, а велите дека играчите од прва лига не земале плата. Кај нас е аматерски фудбал. Професионално се само за луѓето вработени во федерација и во управен одбор. Споменавте друг пат ќе отвориме имиња, велите, но она што ми остана симптоматично и енигматично во исти момент. Вие сакате да ми кажете дека ние пред секоја сезона или некаде на полусезона веќе знаеме кои екипи ќе играат Лига Шампиони или кој ќе биде шампион, кој ќе игра Лига Европа? Па така, на мене така ми стои. Не само во години, и минатите години. Така е. Тоа е истина. Кај нас се знае кои екипи треба да идат во Европа. Добро, сега не сакам Шкендија бидејќи Шкендија стварно. Па види Вардар во која ситуација дојде. Најголемиот бренд во Македонија. Колку Јувентус што е во Италија, Вардар во Македонија. Види Вардар во каква ситуација. Не мрдуваат со прст луѓето од федерација да му помогнат на Вардар. Немат луѓето кај да тренират. Јас се слушам со Васовски, ми каже дека немале кај да тренират. Имам и колеги Блажевски, таму збориме. Жално, не може да верувам. Да, мислам дека немаат ниту, не знам дали имаат и фудбали, и топки за тренинзи, мислам дека мизерно се за другите клубови. За едно Вардар што до како Дереџе дојде, а на никој не е ни гајле. Замисли за другите клубови што преостанало. Па ќе се откажеле на сред првенство. Па како не јас се чекам да завршиме првенството и толку е, доста е толку и со нас. Добро, за волја на вистината во Шкендија се инвестира, сопстеникот барем инвестираше побајаги,
Така е. Инвестиции знам дека правеше и Енгюшев во Борец, инвестиции гледам дека даваат и еве сега конкретно ми паѓа на памет Штипска брегалница бидејќи се подготвуваат да влезат во прва лига, станува збор за сериозен инвестициски зафат, меѓутоа од ова што го говорите сето тоа како да паѓа во вода. Дури Енгюшев мислам дека и го напушти Борец токму заради овие игри, како да ги наречам, на претседателот на Фудбалската федерација. Конечно, можно ли е да дојде до смена во Фудбалската федерација или многу потешко, бидејќи не знам општински фудбалски сојузи кој делегирал, што делегирал на крајот, како ништо да не може да се смени? Па кога има собрание ФД за председател? Тоа треба да знаете вие, мислам дека е за многу кратко собранието, но знам дека имаат некаков судир со Комисијата за млади и спорт. Види кои луѓе одлучуваат за македонскиот фудбал, секи ти стане јасно. Иди на собрание, не знам кога е собранието. Иди, не знам и колку делегати се да сега, не знам, тоа не ме не интересира. Кој одлучува? Кој одлучува? Македонскиот фудбал секи стане јасно. Кој одлучува? Тоа е нормално е дека од Шкендија, од Вардар, од Работнички, од Македонија Ѓорче Петров, од Шкупи, од Академија, од Пелистер, да нема делегати у федерација да гласат за председател. Тоа е нормално. Па луѓе овде имаше пред една недела во Италија за избор на нов председател, па клубовите од првата, втората и третата лига го избра сегашниот председател. Ова да се обидам да поедноставам, да има во Италија избор за председател на Италијанскиот фудбалски сојуз и таму да ги нема Јувентус, Милан, Дженова, Лацио, така му доаѓа некако? Да, у италијанскиот фудбал одлучуваат екипите, нивните председатели и луѓето што се управен одбор таму. А во Македонија? Во Македонија одлучуваат Мети и компанија. Агенција за млади и спорт, со два тројца луѓе што се прават газди на македонски клубови од првата лига. Што цела лига ја менаџира. Но Пандев, со сиот респект, ова мора да се менува, бидејќи еве не е само актуелниот претседател, ние од практично од почетоците наваму, сега да не споменувам имиња, некои не се веќе помеѓу живите, да не споменувам имиња, но постојана е таа игра во Фудбалската федерација на Македонија и сите велат, знаете, таму има многу пари и многу е тешко. И дури кога ќе се направи некој обид за смена, доаѓа човек од УЕФА па некако и кажува на државата дека вие не смеете да се мешате таму. И сега имаме пак ситуација ФФМ, но и Агенција за млади и спорт. Да видиме што како ќе излезе. Како? Да видиме што може ли нешто да се промени. Агенција за млади и спорт практично не го признава според оној закон што го има тоа што го прави Фудбалската федерација. Не знам, да ти кажам наискрено, не знам. Не знам дали може агенцијата да влие, бидејќи што ти кажев, ако не знам какви закони постојат кај нас, али мислам дека федерација не почитува никаков закон во нашата држава, ако постои закон. Бидејќи знаеме дека кај нас законите се нешто чудо и федерација за нив мислам дека нема закон. Они се придржаваат што ќе кажат луѓето од УЕФА. Како може у наша земја, у наша држава, што ќе кажат Горан од Италија, на пример, ти кажем, или Берлускони од Италија, или Чеферин од Словенија, што ќе каже за македонскиот фудбал доле да одлучуваат, они да одлучуваат со законот. Па не, затоа што, на пример, актуелниот претседател се пофали со Чеферин или со Давор Шукер, појавува слики. Сега веќе тоа, знаете, во јавноста добива една димензија дека практично тоа има поддршката од УЕФА. Меѓутоа, од друга страна имаме информации дека своевремено беше и финансова полиција во Фудбалската федерација на Македонија. Па добро, отидел Мети на некој тамо за да се слика и дека има поддршка за да биде претседател. Ма луѓе од УЕФА не се ни замарат со нашата федерација и па гледај ние какво судење имаме репрезентација. Ние немаме некој човек парно што го почитуваат, што го ценат во УЕФА, да каже добро бе луѓе, треба да се суди како што треба. Ние види сите генерации, јас сум ги гледал и помладите репрезентации бидејќи ги пратам, сега пак идеме на репрезентативно ниво. И стварно имат катастрофално судење кога играат со овие поголемите репрезентации.
Така. Сега, ќе биде интересно, во секој случај, ќе поставам едно директно прашање. Дали Горан Пандев може да очекуваме да биде следниот председател на Фудбалската федерација на Македонија? Не. Ја немам такви амбиции, али сакам спремен сум да помогнам за македонскиот фудбал да биде на едно поголемо ниво. Мислам дека моментално зборно за македонската лига моментално е најлоша и најнаместена лига во цел свет. Најнекоректна лига. Знаете зашто ве прашав? Затоа што излезе една ваша изјава каде што видите вие би се нафатил да ја водам Фудбалската федерација, но само доколку клубовите побараат и ми изберат легитимно. Па како како може да се кандидираме ние да бидеме председател? Не знам како и да доле не прифаќаат од нашата федерација никакви закони. Ево, кажи Горан Пандев како да се кандидира за председател на федерација. Не само Горан Пандев и некои други кои што сакат да се кандидират. Како тоа функционира? Но оваа работа не сме да се остави. И само се заседавам по овие точки и помину. Ма дај, луѓето, гледам слики по кафани, се собираат, го изгласуваат делегатите. Дај, молим те, Мишко, тоа е срамота, стварно. Тоа е жално. Тоа е, не знам како нашата некои од државата и дозволуваат да се одржуваат вакви собрани. Тоа е смешно. Смешно и жално во исто време, но на ова мора да се стави стоп. Што мислите, што треба да се направи? Сега ова нека не изгледа како пред загревање на состојбата. Јас знам дека ова што вие го говорите дека нема да ги наруши односите, бидејќи мислам дека и целата репрезентација практично истото го мисли, предводена од селекторот Ангеловски. Вие како што видите, дури дел од репрезентативците не ни знаат кој е председател на крајот од ден. Па тоа нема никаква врска со репрезентативниот фудбал. Мислам дека требаат луѓето од федерација, свесни се за тоа, да донесат закон, да седнат и ако се толку убедени дека Мети работи најдобро до сега во македонскиот фудбал, сите клубови да дигнеме рака за Метин и Метин да направи уште поголем проект, колку што сега гледам дека лигата и екипите што играат во Европа, нашите македонски, дека дали постигаат сите екипи, да направи уште подобар проект и мислам дека сите ќе го поддржиме и ќе гласаме за него. Така. А Пандев, што треба да направиме за да стигнеме, јас не одам многу далеку до големите имиња, за да стигнеме до нивото на Динамо Загреб, кој што втора година поред игра во нокаут фаза во Лига Европа. Има брилјантни резултати во Лига Шампиони. Овде виси Црвена звезда и Партизан ако сакате. Да не одиме толку. Треба да земеме пример. Не можеме сигурно да ги стигнеме, али можеме да ги подобриме условите, бидејќи гледаме не само Динамо, Осијек, Риека прават милионски трансфери, а ние не можеме годината да ја поминеме. Затоа луѓето од федерација и други луѓе треба да се чукнат во глава дека не е се како што они мислат дека фудбалот е во нагорна линија. Не е за плата, за дневници што идат овие делегати. Немаме ништо против председател, ни против подпредседател, како се вика овој Велес Рекиџиев, не знам како се вика. Немаме ништо против луѓето. Али јас сакам да бидеме заштитени, да идеме напред, да улагат, да најдат некои спонзори, да зборат со представни луѓе од државата, да помогнат на клубовите. Па Мишко, велани го прекина првенство, потрошивме 600.000 евра, никој ништо не каже. 600.000 евра не се малку пари од приватен джеб да ги дадеш. Тоа е огромна сума на пари. Прекина првенството, ништо да не се деси. Бидејќи сте информирани со Академија Пандефа, се прават ковид тестови вака како пред натпревар или? Нема ништо. Сега направија финта. Они платија за пред да почне првенството и толку е. Као федерација ни плати тестови и толку е. Сега нема веќе ковид, поминаа тестовите и не може веќе ковид да ги фати. Сакате да кажете дека можеме ги фудбалерите да има некои позитивнија да играат? 100% има позитивна си играат, не.
Што е она што наитно треба да се направи за да се спаси македонскиот фудбал или да конечно да фати некоја патека, бидејќи не може 30 години да говориме за едно те исто. На крајот од денот веќе сме можеби не сме веле сила, меѓутоа сме земја која што ќе игра на големо надпреварување. Јас викам да се тргнат луѓето од федерација, начело со Мети, да пропуштат на луѓе што имат идеи, не на бивши фудбалери. Еве, пример нека и биде ракометот. Ракометот на ракометарската федерација на Македонија. Треба луѓе, треба бизнисмени што сакаат да го подигнат нивото на фудбал, што фудбалот ќе го гледат како бизнис, бидејќи фудбал е бизнис. Не е фудбалот само да фрлаш пари за луѓе како Мети, како Рекиджиев и компанија и овие од управен одбор. Не може Горан да фрли 1 милион евра, Мети и кој се тамо неговиот пријател од Кичево што делегира суди, да кажува како треба да суди судијата, дека треба овие да изгубат, дека овие се борат за Европа. Тој менталитет додека не се смени, ќе немаме не уште 30, уште 300 години ќе немаме фудбал доле во Македонија. А репрезентација на страна, бидејќи репрезентација, знаеме како функционира. Сите ще играме во странство и селектор како Милевски, како Ангеловски направија добри селекции, има квалитетни играчи и не е ништо за репрезентација. Проблемот е во македонскиот фудбал. Тука ќе имаме поприлично бајаги работа. Имате уште 2 кола, па правите пауза, доаѓате, мислам дека доаѓате во Македонија, така почнуваат квалификациите за светското првенство, една интересна група. Кои се очекувањата на Пандев? Па добро, сигурно дека имаме интересна група, али многу тешка група. Али се зависи како ќе бидеме со на почетокот на преварите. Се надевам дека здравето ќе не служи, ќе немаме ни еден повреден, ни еден позитивен на ковид. Сакам да бидеме комплетни и мислам дека ова репрезентација може да одигра ни добри квалификации. Што мислите за групата? Кажав, групата е многу тешка, сигурно дека Германија е фаворит, али за второ место ќе биде стварно интересно. Да, овде Романија, тие велат, не ја отпишувате така многу лесно Македонија, меѓутоа има и другите репрезентации се овде, ќе биде интересно во секој случај. Фокусот можете ли да го ставите сега на квалификации или веќе почнува пополека да се билдоној амбиент доаѓа европското првенство? Таму се Украина, Австрија, Холандија. Па, сигурно дека овие надпревари се многу важни за припрема на пред европско првенство, бидејќи само ќе имаме еден надпревар пред европското првенство и мислам дека овие 3 надпревари се многу важни за нас. Да вратиме, да се видиме, долго време не сме се виделе, да поразговараме, да го сумираме ова што сме го направиле на последниот надпревар и мислам дека со една нова желба и сила да тргнеме во припремање на ово европско првенство. Да сумирам, дефинитивно по крајот на оваа сезона се пензионирате условно кажано? Најверојатно да. А останувате во Џенова или се враќате во Македонија? Во Италија со мојата фамилија овде да живееме и имам некои понуди од Џенова да останам да работам овде во клубот, па ќе видиме, за тоа ќе размислуваме понатаму. Помеѓу работа во Џенова и работа во Фудбалска федерација на Македонија, што би одбрал Горан Пандев? Ба работа во Џенова. Подалеку од Фудбалска федерација. Не, мислам доколку дојде промена, доколку дојдат нови ветришта. Што сакаат да напредуваат, што сакаат, што му мислат добро на фудбалот, нема проблем. Спремен сум секој пат да помогнам. Која е пораката сосема за крај која што ќе испратите еве до актуелното раководство на Фудбалската федерација? Па нема која е порака, немам никаква порака, само сакам да ја кажам да се тргнат и да ги остават. Има луѓе што сакаат, стварно има професионалци што сакаат да напредуваат и со многу подобра програма од нивната, мислам дека може да го подигнат нивото на македонскиот фудбал на уште поголемо ниво, бидејќи знаеме нашата лига на какво ниво е. Добро, Пандев, до толку ли се валка на игрите кои што се вртат во Фудбалската федерација? Па да ти кажам наискрено, многу не сакав никој пат да навлегувам. Знам многу време, веќе многу години тоа се дешава во нашата лига и во Фудбалската федерација. Али стално не сакав ни да се замарам, али сега мислам дека ги поминав сите граници и затоа прв пат така да реагирам. Знаете дека не сум таков човек.
Не сакам никој пат да зборам невистините, али мислам дека ова е вистинската слика за луѓето во нашиот фудбал. Што е Кога, во кога последен пат сте се слушнале со претседателот на фудбалската федерација? Или сте се слушнале ли воопшто? Мислам, не знам пред колку време беше ми се јави да ми каже дека одлучиле дека управниот одбор прифатил да биде селектор Ангеловски. Му кажа само браво претседателе, направивте вистински конечно направивте вистински потек. А значи беше тоа сериозна идеја дека може да се тргне Ангеловски да не биде селектор пред Па не знам, прашајте го него, он не иде на некој сега пак ќе биде претседател, не иде на некој емисија да збори за нашиот фудбал. Не знам, па сигурно дека идејата па требаше после квалификации на селекторот одма да му дадат нов договор. Јас 100 пати кажав и у други интервјуа дека треба да му дадат бела лист и да подпише човекот на колку години сака да биде селектор. Така. Ти посакувам многу успех во Дженова, поздрав до семејството, чувајте се, че Благодарам на вас. Корона, се надевам дека и посакувам Дженова да обстане во серија А и да помогнете и за македонскиот фудбал. Ви благодарам. Сте живи, здрави, голем поздрав до сите.